Министерот за економија Крешник Бектеши на денешната пресконференција најави дека владата за кратко време по препорака на Комисијата за заразни болести ќе донесе одлука за отварање на кафетериите и рестораните, но и дека следи нова поддршка на угостителските објекти. Значи, што се однесува до отварањето на кафичите, рестораните, главном угостителскиот сектор во нашата држава, секако дека е формирана работна група, истовремено се консултираат и стопанските комори, а посебно коморите кои ги представуваат угостителите во нашата држава. Мислам дека за кратко владата по заклучок или по препорака на Комисијата за заразени болести и Министерството за здравство ќе донесе одлука. Во моментот кога зборуваме, не можеме да прејудицираме каква одлука ќе биде донесена од страна на владата или пак која би била препораката која со консултации со стопанските комори се прави и ќе се достави до владата на Северна Македонија. На денешната пресконференција објави дека има над 19.000 компании кои досега аплицирале за мерката на финансиска поддршка за исплата на платите. Министерот Бектеши беше прашан и дали ќе се преземат мерки за нова поддршка на угостителите, затоа што според истражувањата на Туристичко-угостителската комора, 95% од угостителите не се задоволни од мерките. Секако дека ќе се преземат. Не знам од каде се извадени овие податоци дека 95% не се задоволни од мерките на владата. Веќе ги кажав податоците. Има голем интерес за мерките на владата. Во Фондот за туризам веќе имаме финален драфт за поддршка на туризмот, угостителството и транспортот како најпогодените сектори од корона кризата, дополни министерот за економија Крешник Бектеши. Велешките кафичи веќе започнаа со подготовка за отворање на своите објекти. За сега не се познати протоколите според кои би работеле, но како што најави министерот за здравство доктор Венко Филипче, враќањето на животот во нормала мора да биде постепено и екстремно внимателно, при што сопствениците на велешките кафетерии и ресторани ќе мора да ги почитуваат мерките за заштита и штитење од COVID-19.